Исплатени се 463 милиони денари субвенции на земјоделците. Министерството за финансии денеска започна со исплата на субвенциите, веднаш по објавувањето на одлуката на Уставен суд во Службен весник, со која ги отстранува законските пречки за исплата, соопшти кабинетот на министерот за финансии. Исплатени се 463 милиони денари субвенции, во рамки на кои целосно се подмирени обврските за субвенции заклучно со 2015 година, односно за фуражни култури, житарици, ориз, градинарство, овошни насади, лозови насади, говеда, несилки, млеко, органско производство и рурален развој. Во рамки на исплатената сума се и 364 милиони денари субвенции за 2016 година за млеко и оризова арпа. Веднаш штом се создаде законска можност, Министерството за финансии започна со исплата на субвенциите кон земјоделците, се посочува во соопштението од Министерството за финансии. Додаваат дека Министерството за финансии останало доследно на спроведувањето на законската регулатива и покрај многобројните шпекулации во изминатиов период. Сега кога сите законски пречки се надминати и регулирани според закон, земјоделците полека ќе ги добиваат парите кои долго ги очекуваа. Исплатата ќе трае во континуитет и ќе бидат исплатени заостанатите субвенции за 2015, како и целосна исплата на парите предвидени за 2016 година, за кои земјоделците чекаа 6 месеци.